Добар ден на сите. Во оваа прилика најпрво сакам да ја честитам новата 2026 година на сите граѓани на Куманово и на сите граѓани на Македонија. Воедно, еве, традиционално, денеска во Општа болница Куманово, на одделение за гинекологија и акушерство, дојдовме традиционално да ја посетиме родилката на првороденото дете во општина Куманово во 2026, се работи, нели, машко дете, право, здраво, посакувам здравје, среќа, првин на новороденчето, потоа и на родилката и на целото нејзино семејство. Очекуваме оваа година првенствено да ни биде берикетна, плодна, да биде исполнета со детски џагор, позитивна мисла и насмевка. Воедно да се заблагодарам на дежурните лекари на ова одделение и на целиот медицинско-технички персонал, што беа максимално професионални како и секогаш и на свет донесоа едно право, здраво машко дете. Исто така и на менаџерскиот тим на Општа болница Куманово, кој што од ден на ден ги подобрува и работните услови, тоа е веќе евидентно, и да посакам што помалку пациенти на останатите одделенија, а што повеќе пациенти на ова одделение на кое што секогаш кога ќе дојдеме се чувствува насмевка. Во оваа прилика да се заблагодарам и на вас, новинарите, и секако да ви посакам среќна Нова година и престојни божични празници кои што ги славите сите вие од христијанска православна вероисповест. Благодарам.